Направени се голем број на увиди од страна на КЗК, откриени се поголеми неправилности. Знам дека има 30, да речам, предмети отворено, кои што покрај овој закон кој го регулираат за заштита на нефер трговски практики, се контролира и законот за заштита на потрошувачите, кој го контролира КЗК. Меѓутоа, конкретно 11 предмети према одредени маркети, добавувачи се отворени во однос на непочитување на законот на нефер трговски практики. Изречени се казни околу 200.000 евра, што сметаме дека е многу малку. Овој закон го презедовме комплетно како рол систем од европската практика, односно конкретно од Хрватска. Меѓутоа, гледаме дека има голем број на недоследности, особено во казнената политика. Во текот на почетокот на оваа година ќе инсистираме да има одредени промени во казнената политика и повеќекратно зголемување на казните. Така да очекуваме казните од 20.000 евра повеќекратно да се зголемат, дури и до 200.000 евра, и што би било новитет, не само маркетите и трговците, него да сносат одредени казни за непочитување или подлегнување за непочитување од страна на трговците, за непочитување на овој закон и на самите добавувачи да има одредени казни.